Еден ден. Еден ден сите ќе бидеме тренери. Ама па што е еден ден? Пошто е еден ден. Добре дојдовте. Штом го гледате мојот лик, знаете каде сте, на каналот на Скратен корнер, а штом го гледате Владко до мене, знаете дека се работи за многу сериозен муавет. Здраво, Владко. Здраво. Шо има? Многу нови тренери, многу оставки, кои тоа го кажавте у пет работи со Филип. Приватно кај мене ништо нема. Тоа е тоа. О, добро. Ти не си отпуштен во меѓувреме, Не така? сум Ама отпуштен. па и не си тренер во премиер лига. Не сум. Тоа е многу добро. Не сум ни у Бундес, би сакал. Еден ден. Еден ден сите ќе бидеме тренери. Ама па што е еден ден? Пошто е еден ден. Океј. Добро, најавивме сериозна тема, ама не ја почнавме така, што многу ми е драго дека е така. Што не натера да ги вклучиме камерите и да го снимиме ова видео? Веста дека Френк Лампард е нов тренер на Челси. Старо нов тренер на Челси. Некој помалку од 2 години од како беше отпуштен од Челси, сега се враќа како привремен тренер или веде тренер на плавите од Лондон. Да, до крајот на сезоната, а потоа наводно ќе си бараат нов тренер. Ова доаѓа по отказот на Греем Потер, кој што беше отпуштен како му доаѓа вторникот, понеделникот, така некако. Да, за неделата. Или неделата. Неделата заедно со Брендан Роџерс. Да, Брендан Роџерс беше по взаемен договор со клубот, Греем Потер беше отпуштен. И па да почнеме од таму. Може. Зошто беше отпуштен Потер? Затоа што го има најлошиот учинок со Челси, 1,28 бодови по надпревар. Очекува многу повеќе. Деливираше само во Лига на шампиони, тоа бидејќи имаше среќа во ждрепката, би рекол. Лоша игра, не може да воспостави контрола особлекувална, реално скоро никој не би воспоставил контрола на толку многу играчи. Презаситени се на секоја позиција, нормално да има нестрекни играчи. Многу скапо го платија, не добија ништо од него, реално беше да се очекува дека ќе си оди, дури највачето уште неколку кола претходно беа нели своите незадоволства ги искажува на трибините преку пароли, скандирања. Мислам дека огромна грешка му беше ова на Тодболи, мислам беше газдата на Челси, што го не знам дали го назначи него, меѓутоа грешка беше воопшто Тухел што го пушти, меѓутоа тоа е друга тема на мовет. Ама како тренер Челси не ме изненадува после Лампарда да е Гери Невил на тренерска, пошто така иде трендот надоле. Тухел, Греем Потер, Лампард, наредна е Гери Невил и таману втора лига да се смееме. Да. Тогаш скоро кога го отпуштија Тухел, зборувавме дека многу веројатно не е до тренерското знаење или било што на Тухел, туку е до причината тоа што нели доаѓа нов собственик и сакаше веројатно да си постави негова структура во клубот. Да, ама таа негова структура е баш уште еден факт. Греем Потер има 28 бода собрано од кога е тренер на Челси, а неговата бивша екипа, односно Бретон, има 30 бода собрано од кога тој веќе не е на нивното кормило, како да се каже. Овој со поеќе финансии, со колку му доаѓа со одврзана кеса, со рекордни засилувања. Енцо Фернандес го купија за рекордни пари во премиер лига, као општо за било кој играч. И не може ништо да направи, мислам ништо да направи. Во долен на табела. Да, 11-то или 12-то место се моментално Челси. Одат во дуел во Лигата на шампионите против Реал Мадрид и можеби веројатно тука и собственикот чувствуваше дека ако не може да направи ништо против Лидс и против Евертон и против не па со Реал, сличните, со Реал џабе ќе го пуштам. Среќа па Лампард може да направи нешто. Но видовме и у дерби и у Евертон и Па мислам дека не е најмен за тоа, мислам дека буквално е најмен само како ефтина опција за до крај на сезоната, некој кој што би сакал само да ги води овие играчи. Може нас да не се обрати поевтино ќе. Јас имам многу работа. заузет, извинувам, да, заузет сум, ама вака сум. Што со слободен, скратен корнер, нешто по работа, многу ми се фаќа. Сега.
Потер беше 12-тиот отпуштен тренер оваа 13 сезона. што ја напушта. Да, 13-ти кој што го Тоа напушта е својот рекорд, клуб. мислам, така. Тој е рекорд на Минатата беше премиер лига. рекорд на 10, Така. ова е 13 што уште не ни крај на сезона. Да, Има 13. време и за Лампард уште. Почеток на април сме, има време за Лампард, има време за нови, не знам колку и да донесат Челси, па има уште 10 кола до крај, можат да изгураат уште 20 тренери. Прв си отиде Скот Паркер, по него беше Томас Тухел, после тоа тргна возот. Осеќаш ли дека према некој од овие тренери беше клубот можеби пресуров? Пресуров. Отпуштањето. Па не, искрено можеби Патрик Виера, ама имаше 10-11 надпревари поред без победа, така што зема само колку мислам дека 5 нерешени 6 порази имаше во 11 надпревари. Се држеше добро, меѓутоа имаше лесен распоред, затоа може и затоа го беше незадоволството, меѓутоа сите се оправдани. Може би рекол престрого према Брендан Роџерс, ама со тоа на крај сезонава што го играат Лестер, мислам дека е најзаслужено као. Така. Пошто задниве 4 сезони од кога он, нели, 4 години и нешто повеќе, последните 3 сезони вкупно бодови имаат повеќе од Лестер земано само големата шеска што ги викат, нели? Така. Плюс закити со да, еден ЕФА куп. 2021, да, ЕФА куп освои и тоа е одличен резултат. Нели Лестер после на шампионска титула ги крена стандардите за и очекувањата и стандардите као клуб, меѓутоа оваа сезона разочарува. Прочитав еден податок дека 30% од поразите на Брендан Роџерс се оваа сезона, од задните 4 сезони, само оваа сезона, ова не е завршена као. Да. Тоа е 17 од 50 нешто порази од задниве 4 сезони, му се оваа. Тргнаа многу лошо тие, можда мислам Да. дека на почетокот на сезоната беше она дебаклот на Да. Роџерс. Не е толку Да. лош овој сега период, ама без засилување се, Тилеманс одбива да подпише нов договор, не купија првотимски голман, не купија Смена на првотимски генерации, стопери, да. Има и уште потешко ќе види на Варди старе, нема не е тоа влага од клупа некош кој Джокер, нели некојаш игра, нема цело време константна минутажа, 90 минути, не е она толку физички спремен за да може да игра цело време, го мача повреди малку, нема, не знам, очекувам да испадне искрено као Лестер. Не сакам, баш напротив, ама оправдано. Не, за другите нема, сите се оправдано избркани. Као. Така, да, ќе се сложам. Можеби Конте, ти го спомнам мислам во Да, претходното видео, ама последната со Саутемптон 3-3 през конференцијата му беше као Да, ги стави под автобус играчите, мислам, Да. сите сме свесни дека тоа беше Да, намерно, да. ама по друга страна, да, можеби не е правиот начин за да ја објасниш на екипата дека не се труди доволно. Од сите овие отпуштања, веќе добиваме некаков впечаток дека ни едно место во премиер лигата не е сигурно, барем кога се работи за тренерите. Саутемптон смени 2 пати тренер оваа година, Челси смени 2 пати тренер оваа година. Имам чувство дека можно и трет клуб да смени 2 пати тренер во една година, пошто Бурнемут се уште нема стален тренер, нели, куп ствари. Многу чудни работи се испослучува. Да, мора да го пофалиме само најзаслужен отказ, мислам дека беше Стивен Джерард као пошто зема 9 бода само првите 11 кола. Да. И од кога беа заковани на дното на табелата, кога го вратија фактички во премиер лига Унај Емери, екипата е на 7-мо место ако не се лажам. Има 11-12 надпревари поред. Така. Само Само еден пораз, да. 4 бода му бега топ 5. 6 победи, 5 нерешени има и еден пораз во последните 12. Тоа е феноменален успех, меѓутоа нели станува збор за искусен тренер. Да. Правеше чуда, нели да речеме со Вилјареал. Да. Така што Многу инвестираше Астон Вила во тој тим на Стивен Джерард и кога нели тој не ги исполни очекувањата, односно во ниту еден од надпреварите од почеток на сезона нема добра игра, не покажа нешто што требаше да наликува дека се Сериозни, спремни да, за да. слегното скалило. Единствено што можеше Джерард е веројатно да ги извлече од борба за опстанок. Среќа Тоа Кутињо го договори и толку. Толку, да, им направи врски, им повлече за неколку играчи, ама ништо специјално. Сега му се тресе столчето на Девид Мојс.
Да, пошто мислам дека он е еден од тие што е најдолго во лига, кога прочитав дека 10 тренери немаат ни една година цела нели во премиер лига, Така. само 5 тренери се 3 или повеќе години во премиер лига, што е кога ќе ги тргнеш Артета, Гвардиола, Клоп, нели и на Брентфорд не ми текна името на Томас Франк. Томас Франк. Тој и Девид Мојс е петиот, што се повеќе од 5 години, повеќе од 3 години, бидејќи Роџерс ќе го избрка. Да. Така што разочарувачка сезона од Весхем кажа, мислам дека Филип кажа Така. за Девид Мојс, меѓутоа има кредибилитет оставено добар за да му дадат уште некоја шанса, меѓутоа после оваа петарда од Њукасл на домашен терен. Кај него една работа можам да забележам, очигледно дека и во Юнајтед беше тоа случајот, а и сега е во Весхем е многу забележително дека не се снаоѓа со интернационалци. Двете најголеми засилувања оваа сезона му беа Лукас Пакета и Скамака, до вчерашниот нели напаѓач на Сасуоло. Ниту едниот, ниту другиот не извади никаков перформанс во премиер лига. Стално игра Пакета, се игра после светско игра цело време, да стартери сега со Саутемптон во глав. Значи, ако ја изгуби работата, тоа е веројатно заради тоа што не може да менаџира оние елитни засилувања што ги сметаат, нели не е купен од некој чемпионшип тим или нешто, тука е пример Пакета конкретно дојде од Лион, мислам тим што е трет на табела традиционално во Франција и репрезентативец на Бразил и се и некако, а немаше никаков перформанс изваден од него. Ова со Брендан Роџерс што го спомна, го кажав, мислам тој некако не му беа дадени можностите да успее. Да. А за Греем Потер пак од комплетно другата работа. Премногу алатки му беа дадени за тој да може да успее. Да, во ред ти да имаш добра ротација на составот до 20, до 22, 25. Па еве нека си 28 играчи. 36-38 играчи се веќе многу. Особено што барем 7-8 од играчите што ги земаа последниве година и пол играат на тие офанзивни 3 позиции. Значи немаш каде да ги ставиш сите. И сличен калибар на играчи земаат цело време исто. Така. Маунт, Хаверц, Мудрик, Мадуеке, Жоао Феликс. Тоа се на The Athletic пишуваше дека имал многу проблем со тренинзите. Затоа што вели не е лесно да организираш тренинг каде што 45 луѓе, дел од нив младинци, дел од нив првотимци стандардни, ќе бидат тука во тимот и ќе треба да тренираат сите. Па многу често се правели надпревари 11 на 11 тест надпревар на едниот терен, а на теренот до него 9 на 9, бидејќи единствено така имало место за сите. Многу чудна ситуација. Нешто што слично им се случи на Нотингем Форест, нели со носењето на 30 играчи одеднаш. Пак се подобрани. Па му дадоа шанса некако на Стив Купер, добро во ред користи ги, има многу лоши резултати на почеток. Многу лошо почна, ама влегува во форма. Да, сега си свати која му е поставата и се Да. Го изфрли пример, тој изфрли комплетно од составот некои играчи што беа донесени баш пред 6 месеци, како Емануел Денис и слично. Воопшто не играат. Точно. Не си корисен, нема да играш. Мислам дека и тоа е нели најголемата разлика кај големите екипи и успешните, да кажам, што даваат доверба на менаџерите, кога ги немуваат со причина и нели да биде Сер Алекс Фергусон ера, кога 3-4 години ако нема некој значаен успех, битно да видат дека ја води екипата на прв пат. Тоа се случува со Артета, тоа се случи со Клоп, им донесе Лига на шампиони, 2-3 финалиња. Така. Премиер лига им донесе после неколку децении и тоа вложи со резултати. Пеп Гвардиола исто го гледаме, цело време напредува, финали играше Лига на шампиони, освојува титули константен цело време. Артета го кажа веќе, Брендан Роџерс нели го кажа, има добри резултати, меѓутоа сега ова се потврди, не му го замерувам ова, бидејќи сепак е куп со Лестер. Јаките екипи тоа го прават. Гледаме во Реал Мадрид што се случува, Зидан, Анчелоти, така. Цело време има тренери кои што се на подолг крок. Така, има осцилации, ама им веруваат и покрај осцилациите во формата. Тука веднаш се трзат, знаеш. Мислам дека тоа го прават газдите, пошто доаѓаат, инвестираат премногу пари и сакаат одма инстант резултати. Не се амерички спортови, не можеш да ги купиш сите најдобри одма да доминирате, не е
еден играч да менја цела екипа као не знам Леброн Джеймс да го земеш и готово фаворити се Така. од аутсайдери да бидат фаворити. Треба малку повеќе време, правилна работа, нели тоа голем најдобар пример е Парис. Џабе ги купува сите најдобри играчи, џабе вложува, Кога нема не може константност Пак никаква. најблизу беше Тухел, играше и добро во финалите, изгуби, нели го зборевме тоа. Да. И толку, така што треба време и трпение. Мислев дека Конте ќе биде добар проект во Тотенхем и го зборевме, мислам лани во ланската сезона имавме за него. Да. Дека ќе биде тренер што ќе ги носи Тотенхем во Лига на шампиони. Лани успеа, сезонава исто. Се бори за, нели, четврто место со Ньюкасл, испадна од Милан, од шампионот на Италија, што не е очекував да помине, меѓутоа пак Така. Ова некако трендов на отпуштања, бидејќи не е еднаков за сите топ 5 лиги, пример француската лига многу им верува на тренерите. А истото и во Германија, Што е сега пак ја спомнам, еве, пак ова беше со Нагелсман, беше нели шок на сред сезона, кај што нели изгуби успешен, прво. да. Да, ама не се знаеше уште лани за него, нели пред Вилјареал. Така. Во мечот кој испадна дека не може да се остави контрола со облекувална, дека имал проблеми со неколку играчи, Сане, Гнабри биле егоисти, себични, не се замарале, Милер му влечал некоја екипа, нели, што се бунтувале и се знаеше дека ќе биде, меѓутоа не очекував дека ќе биде на сред сезона, не баш пред двомеч со Манчестер Сити, веќе откако го помина Парис Сити и Байер Мюнхен, еве Реал ќе го кажеме дека се 4 главни континенти, браво. Контендери за титула. И има Байер Мюнхен има најтежок пат. Ако го помина Парис, ако го помина Сити, ќе му иде Реал Мадрид, така. Да. Така што веќе го помина Парис и остана само да се доигра рутински лигата, кај што секако ќе освои, се знаеше. Меѓутоа не знам. Пак и Байер Мюнхен давал шанса на повеќе години на тренери. Добро, и Нагелсман не е дека ланската ја доби без разлика што испадна со Вилјареал, ама еве сега проблемите ако продолжили и во оваа сезона, тогаш можда виделе дека Прочитав, мислам дека Ули Хенес имаше да ни изјава дека ако не отишол на скијање, работите ќе биле другачи, отишол на скијање на сезона. дека изгледал наводно незаинтересиран за проблемите. Мислам дека знаел дека тоа го следува и Да, јас мислам дека е така, штом сватија дека нели Тухел е достапен, дека би бил подготвен за работа таму и слично, мислам дека гледаа да потегнат што побрзо, популарен германски тренер, после Клоп, единствена логична инвестиција е Тухел и мислам дека повеќе тоа беше причината зашто беше отпуштен, ама ајде да го поставам ова прашање бидејќи ме интересира твоето мислење. Ова со Лампард, тоа што доаѓа нели за до крај на сезона само да го води тимот. Го видовме неколку пати до сега, еве сега го видовме и во Кристал Палас пред некој ден. Патрик Виера беше отпуштен, на Ходжсон му дадоа да ја заврши сезоната. Веројатно по крај на сезоната ќе си бара и Кристал Палас нов, ама најстар во премиер лига. Така. Дали мислиш дека во наредниве години ќе отидеме малку во таа некоја НБА сфера, каде што доаѓаат тренери кои што се проект менаџери? Ми требаш да изменаџираш до крајот на сезоната тоа и тоа. Ти си ефтин, ти си ми солуција, само не се карај со играчите, еве ти ги клучевите од клубот. Па верувам дека премиер лигата веќе неколку години за тоа зборам дека ќе следи пример као од америчкиот спорт, НБА, НФЛ или било што, дека ненормални финанси влегуваат таму, гледаност исто ненормална, ефтини тренери нема, особено во премиер лига, али не е некои бомбастични суми као што биле Мориньо, Гвардиола или не знам. Верувам дека ќе има проект менаџери, пошто премиер лигата секој клуб е премногу богат, секој има премногу очекувања. Мислам еден Нотингем Форест има очекување да остане во лигата, е многу тешко, нели? Пак е огромно очекување за екипа како Нотингем Форест, меѓутоа има многу работни позиции, а нема толку многу стабилни тренери и затоа ќе се зголеми бројот на проект менаџери као нели за одреден период, тоа ти е работа, деливирај. Така. Мислам дека се следи таков тренд. Мислам дека на така оди веќе години назад кога да се повторува. Да.
Да. Не, мислам дека истиот муавет го спомнавме и минатата сезона додека снимавме, баш за тоа дека вакви краткотрајни решенија можеби ќе им се видат допадливи, особено на богатите клубови. Значи некој знаеш дека е проверена опција. Едноставно е добар тренер. Добро е во последно време што тоа се знае дека ово е само за до наредна сезона или претходно имало случаеви као е Грем Потер, као 6 годишен, 5 годишен, колку беше договор. Не издржани као Сколари. Као Сколари исто long term бил. Нели предвидено и исто не издржа ни колку 5-6 месеци во Челси. После дојде Анчелоти, игра најголемиот фудбал Челси, ги оштетија Лига на шампиони. Да. Банани лепа Барселона. Страшно. Поздрав до нив, да. Океј, ајде за крај на ова видео. Постои ли тренер во Премиер Лигата кој што не е во опасност? Артета, Пеп. Така, ти текнуваат значи на некој. Значи мислиш дека пример еве до крај на сезона што и да направи Пеп нема ништо Тен Хаг. Добро му тргна на Тен Хаг и трофеи си зема и се, мислам дека наредната сезона веќе може и да атакува на малку посериозна борба кон лигата. Ќе видиме наредна сезона што ќе се случува со Манчестер Сити. Да атакува на лига, сите атакуваат пред почеток на сезона. Никој и Тен Хаг не го земле и да бидеше топ 4, меѓутоа посериозен претендент да биде за титула, да можеби. Мислам дека пак се зависи од Манчестер Сити, од Халанд, од Алварес, од Де Бруин. Да, апсолутно. Тоа сепак се фаворитите. Интересно ми беше, ова прашање го поставив затоа што Клоп имаше изјава по поразот од Манчестер Сити. Нели вика, да, многу тренери се отпуштени оваа сезона, ама немој да мислите дека јас спиам секоја вечер со таа помисла, демек, ама што ако ме отпуштат? Можно е утре да ме отпуштат. Да. И тоа е тоа, едноставно ќе си најдеш. Мислам дека Клоп го извади максимумот од оваа генерација на Ливерпул. Сигурно Прави се промена освои. со играчи, меѓутоа пак Фирмино си оди, нели, не Мане одлазак леле. Со самото тоа што ти да Мане пак е многу послаб Ливерпул, послаб од што мисля. Пак донесе некои играчи, меѓутоа да се уклопат. Наредната сезона пак ќе биде подобро од тоа што е ова. Треба многу да се филтрира, Хендерсон, Милнер се многу стари, се тоа. Фабиньо, истата е максимумот изведен тие играчи. И Клоп го извади максимумот од нив, ама и Анчелоти го вади од Зидан, од Модрич, Кросио, меѓутоа знаењето и можностите на Крос, Модрич и Касемиро и другите се многу поразлични од Фабиньо и Хендерсон и Милнер, нели? Апсолутно. Ќе видиме што ќе се случува летово и наредната сезона, ама тоа го оставаме за понатаму. Сега за буквално апсолутен крај, Лампард ќе има успешен крај на сезоната или неуспешен? Зависи што подразбираш под успех. Ако е горен дол на табела, не. Не мислиш дека ќе пласира? Не. Зависи. Горен дол, мислам, топ 8, но 10-то место не е горен, тоа е средина на табела. Така. Ако е опстанок, да. Добро. И јас викам, ајде нека биде премногу храбро, 7-мо место. Ако успее да стигне до 7-мо место, тогаш е успех. Не, мислам, тоа ми е моето мерило за успех. Да, топ 8 ја реков, ако е топ 8, да. Ама не верувам дека ќе биде топ 8. Океј, му посакуваме среќа на било кој нов тренер назначен во Премиер Лигата, дефинитивно ќе ви треба, бидејќи мислам као една грешка ви фали за да добиете отказ. Владко, тоа е тоа од нашето видео. Тоа е тоа, да. Малку повеќе зборев, ама супер си е. Мене многу ми се допаѓа, се надевам само дека не прекинале камерите. Имајте убав остаток од денот, гледајте Скратен корнер, претплатете се на нашиот канал, споделете, лајкнете и така натаму. Бум.